Над 500 кутии од најразлични лекови и 140 ампули запленеле полицајците и инспекторите од бирото за лекови во аптека во Куманово. Станува збор за лекови кои биле прокриумчарени од Косово и кои во најголем број не се регистрирани во земјава, велат од МВР. Меѓу нив имало и средства за потенција, како камагра и шпанска мушичка или позната како женска виагра. Сируп сипрактин, потоа капки за очи висин, декорт таблети и неурозан. Пријавиње со намера за себе и за правното лице да се стекне со противправна имотна корист во текот на јули 2014 година, неовластено од Косово, набавил поголема количина на лекови, чиј промет во Република Македонија е ограничен и истите не се регистрирани во регистарот на лекови на Република Македонија, како и лекови кои претходно ги набавил од различни производители и трговци по набавна цена за во износ од околу 200.000 динари, а со намера истите да ги препродаде во Република Македонија за цени кои што се многу повисоки. Против собственикот на аптеката, 41-годишен кумановец, полицијата поднела кривични пријави за недозволена трговија и криумчарење. Нерегистрираните лекови во земјава се особено интересни за шверцерите, кои на овој начин се надеваат на поголеми заработки, особено кај лековите и препаратите за кои има поголем интерес и побарувачка.